Dami i gospoda, drugari i drugarki, maži i ženi, ladies and gentlemen, vlezete vo film. Bond, James Bond. Абе, кой са по Бонд днеска? Абе, никой не са по James Bond 007. Ми, това не по 100, бе. Това е само на филм. Не е на съй. Ей, как е ми декне. Колко филмове имам изгледано с James Bond? Абе, сите. Сито от първио до последнио. Убавина, Джеймс Бонд 007. А как ми текна на Джеймс Бонд, отма ми текнува на Кино Балкан. Ви текнува ли на вас на Кино Балкан? Молим? Айде да видиме, кой е бил у Кино Балкан, нека дигне рака. Некой бил, некой не бил. Суветниците не ги гледам. Абе, дигайте рака, знам от сте били у Кино Балка. Не е това гласене, само се приявате. Дали сте били или не сте били. Значи, тука негде сме, пола-пола. Е, за ти, шо са били у Кино Балка, сакам да ги подсетам, а ти, шо не са били у Кино Балка, сакам да им кажам как беше да се ода на кино в Струмица. Първо одаш пред Кино Балкан, застануваш на кьошто и там имаш еден джамлък, като излук нещо, с три плаката. Под първата плаката пише «Денес», под другата пише «Утре», под третата пише «Наскоро». Значи, кой филм игра днеска, кой игра утре, кой игра тегда тие денове. И ако да реса плаката за първия филм, одеш право на това дупчето там, на тази дупкичка, като ще продава карта билетара, ще го викат, си купуваш карта и ако ти се падне пърлево жълта карта, това значи седаш у партеро. Ако ти се падне розова, седаш на балкона. И влеваш у кинто. Ако се падне Колю Кабрано, ки да судере карта, Талоно или някой друг, и влеваш човеци. И отма магии, нещо то взема, нещо силно, нещо възбудливо. Душта ти трепере, сърцето ти лупоте. Абе, чудо неко. И те чекат, седища.
седишта бе кирмидова боја или трула вишна беше, не е важно. Си го навагаш седиштото и седнуваш. Седнуваш и чекаш да почне филмо. Ама филмо одма не почнува, току за да не те е досадно, по звучењето пуштат музика. Обично бе некои мексикански песни на српски што се пеет. Например, ай-я-я-я, я пием чашу горьких суза за нашу любов, за нашу срещу. Тинис и така натама. 3-4 мексикански песни на српски што се пеет и светлото се гасе. Светлото се гаси и ти мислиш филмот ќе почне, ама не почнува. Почнуваат филмске новости или журнални го викаме. Това филмски новости е исто како дома кога седаш вестика гледаш, ама не и гледаш дома, туку ги гледаш на кино, е такво нешто. И почнува веста. Тито у Кореја. Го дава Тито, насмеен, расположен, се поздравува со корејскиот председател. Го шетат на там на вам, го носат на стадион, слетове му прават нешто, многу убаво. Одоле одо е спикерски глас, така било, унака било, там го шетаат Тито, там беше Тито. И одоле оде музичка подлога. Узмаршала Тита, јуначкога сина, назначен и пакао сме. Ми дижемо чело, ми крочимо смело, ми чврсто стискамо пет, ми дижемо и така натама. И завршува веста, Тито у Корејан, и таман мислеш треба да почне филмо, оде втора вест, Тито у Кина. И па го дава Тито на смеја, расположен цел у бело, бели имени, бели патолони, бело сакло, бел шишир и бели ракавици. И само поздравува. Поздравува ги кинеисто. Убавина да го гледаш, разположен. Му прават разни чуда околу него. И поздравува кинеиста. Тие едни кинези, ни толкова вички со коси очи. Анджек, маат се седни знаминца. Ем кинески, ем југословенски. Маат на смени. И фрлят китки, фрлят китки. Оде спикерски тест, така било, нака било. И оде музичка подлога. Другарице посадимо цвеће, куда војска друга Тита креће. Ово нам је наша борба дала, да имамо Тита за маршала. И тама умули пеем. Да оте наушно. И ќе напишат тама на филмски новости свршетак, значи завршиле филмски новости. И човеци, време е да почне филмо. Ама не почнува одма филмо. Излева еден лав. Ја тај лав од тук што го видехте. Ама така рика, да ти извере. Уствари и това е штосо, да ти извере, да те концентрира филмо, да го гледаш как што треба. И почнува филмом, а ти уживаш. Може да е любовен, може да е криминален, може да е каубойски, партизански, не знам, карате и така натам. И ти уживаш, уживаш, уживаш. Се додека на екрано, на платното не напишат «The End». Е, как е напишат «The End», това значи филмо завършил и ти може да си га фаташ патичката на кај дома. Ама пред да га фаташ патичката на кај дома, одеш па на джамлъко да видиш кой филм играа утре, от як ти се аресе. Пак ќе одеш утре у Кино Балкан. Драги пријатели, почитувани дами и господа, драги гости, драги струмичани, добро вечери, добре дојдовте на манифестацијата. Големи звезди на големата сцена во организација на Обштина Струмица, а по повод 11. декември, денот на заштитниците на Струмица, Свети 15 Тивериополски свештено маченици. Се надевам дека убаво ќе се дружиме, а темата на манифестацијата е филмска музика. Филмска музика или Mission Impossible. Значи,
невозможна мисија. А ние ќе потврдиме дека невозможната мисија е всушност возможна. Започнуваме со првите три композиции, а тоа се Eye of the Tiger, во кој ќе се представи представник од музичкото училиште Боро Джони, потоа Don't You Forget About Me, исто така представник од Боро Джони, и Holding Out for a Hero, со изведувач од Средното општинско училиште Никола Карев. Драги мои, почитувани дами и господа, другари и другарки, мажи и жени, струмичанки и струмичани, одиме со првата композиција. Уживајте! Thank you.
about me. I'll be alone dancing, you know it, baby. Tell me your troubles and doubts, giving me everything inside and now and love strains so real in the dark. Think of the tender things that we were working on. Slow change may pull us apart. When the light gets into your heart, baby, don't you forget about me. Don't you forget about me. Will you stand above? Forget it.
Како, а? Ви се аресали? И на мене. Значи влезани сте у филм, така ли? Влезани сте. По-арно тука да влезете от филмо, отколко Вонка, от Вонка игра филмо Магла от Джон Карпентън. Гледали ли сте го? Много добър филм, да ви кажем браво. Дори и тука малко пущаме Магла, за да не ви паля вонкашната. Е, стварно. Така, да се договориме, значи. Са малко ке пееме, малко ке играме, ама и малко ке лангардисуваме за филмо и за влиянието на филмо на Струмица и на Струмичане. Например, по-старите сигурно се сегяват на старата чаршия, значи на улицата Маршал Тито, пустоваше една култна кафана. Там ода най-специалните ягни на ограда. На 100 метра пред кафанта и на 100 метра по кафанта мирисаше на гроздова, на комова, на дудова, на мастика, на коняк, на виняк, на пеликова, с крушкова и така натам. Ко жена си го изгубила мажо, там можеше да го найде. Е, тая кафана се викаше Мирно лето. Се сегавате ли? Мирно лето беше култна кафана. А защо Мирно лето? Заради това, що името беше позаймано от първия хумористичен филм македонски, сниман въобщо, значи много-много отдавна. А от тази филм игра Любка Джундева, Мери Бошкова, Петре Парличко, Илия Милчин и много-много други македонски глумци. Е, гледате ли го влиянието на филмо Връз Струмица и Връз Струмичане? И Мирно лето не е единствената кафана. Се сегявате ли по-старите, сигурно се сегяват, над Маленкио парк имаше една друга кафана, не пустоваше много дълго време, ама характеристично за нея беше, що всеко вечер там имаше тапачки. Първо имаше едни келнерки, много сгодни, от Сърбия увезани, с укуси бойчина и супнички бели, и бе, но стварно много сгодни, и да разни мажа там и се убива и на вечер се тепа. Арно полицията беше много близко там, па отмага решаваше ситуацията. Е, тая кафана се викаше Бен Квик. Бен Квик беше филмски юнак от една филмска серия, а серията се викаше Дълго топло лето или Дълго топло лето. Гадава и на телевизия, ама имаше един специален филм. Много добър филм. Значи, ем Мирно лето, ем Бен Квик. А дали знаете кои са първите бегалци от Струмица за Америка? Дайте ви кажем. После Втората светска война, после Ослободуването, струмичане 10-15 години гледат само руски филмове от църно-бела техника. И сите войни, военни филмове, тенкове, топове, пушки, митралезе, тапане, шо да ти кажа, кукутавици. И наеднъж, после колко години, у Струмица иде американски филм, човеци. Американски, това убоя, ей! Филм убоя, за пръв път гледат струмичане. Филмо се вика Бал на води, с сгодната холивудска глумица Естер Вилиямс. Толко им се аресе на струмичане филмо, гледат разкош, гледат убавини от Америка, га гледат Естер Вилиямс сгодна, сгодна, по-сгодна, здраве и най-авантуристичките типове от Струмица пребегуват преко Беласица в Гърция и от Гърция наброд за Америка. Дали там га виделе Естер Вилиямс, не знам, ама знам от и после струмичане уживале у много холивудски филмове. Е, ай много яз да не лангардисувам, тук да ги наявам следните две песни. Шалоу, соизведувач от Общинското основно училище Свети Кирил и Методи от Дабиле, и Ке сера сера, настъпуват професори от Средното общинско училище Яне Сандански. Happy in the
this modern world, or do you need more? Is there something else you're searching for? I'm falling. In all the good times I find myself longing for change, and in the bad times I fear myself. Tell me something, boy. Aren't you tired trying to fill that void? Or do you need more? Ain't it hard keeping it so hardcore? I'm falling. In all the good times I find myself longing for change, and in the bad times I fear myself. I'm off the deep end, watch as I dive in. I'll never meet the ground. Crash through the surface where they can hurt us. We're far from the shallow now. In the shallow, in the shallow.
Bre, ja ne sam pomlad. Da uče ako gimnazic, takvi profesor bi šulio. Jesera, sera, ги бива и да продавати, да испитувати, да штрекут, не да штрекут, и да пеят и да играт, гледате ли? А вау да има. Добро, значи продолжуваме да лангардисуваме за влијанието на филма врз Струмица и Струмичан. Сигурно ке се словоште от и најчести машки имена во Струмица се Ванчо, Коло, Георгје, Ристо, Мите, Блажо, Ацо и така натам и така натам. Така ли? Не оти ти имена са ги нема, има ги. А най-чести женски имена Марика, Данка, Ката, Стойна, Траянка, Нада, Донка, Люба и така надава. И ти са традиционални машки женски имена. Ама негде краја на 6-те, почетоку на 7-те, па и 8-те години, човеците за да бидат малко по-модерни, почнуват своите деца да си ги кръстуват со имена на глумци. Ей, това е влиянието на филма «Врз Струмичане». А така, например, каков пример да ви кажем? Да кажем, деото се викал Томе или Томчо, а внуко го кръстат Тони. Защо Тони? За да лича на Тони Кертис. Тай беше много популярен глумец от Холивуд, от Америка, Тони Кертис. После, дама до тие години, што ги спомнах, ни еден Роберт не е имал у градо, а после се намножи. Знаете ли колко Робертовци има са у Струмица? Много. А по кой? По Роберт Мичам, по Роберт Редфорд, по Роберт Де Ниро. А следува Жан. Струмица, да знаете, единствениот град у Македонија, кој има Жан. Човеци, што се вика. Нема нигде на друго место, да знаете. А Жан, се разбира, е по Жан Габен и Жан Пол Белмондо. Има и Хари, по Хари Белафонте. Тај пееше песни, ама и играеше у филмове. Има и Ален, по Ален Делон. И Елвис има у Струмица, да знаете. По Елвис Присли, исто пејач кој играше у филмове. А у женските имена има... Значи, бабата се викала Нада, ама внукът га кръстат Наталия. По Натали Вуд. Да, беше джепната Венера у Холивуд. Много популярна, много сгодна маленкичка, ама чудо от глумица. Па Бети. Бети по Елизабет Тейлор. Има тука у салата, аз га видех преги една госпожа, се вика Клара. Га знаете ли? Директорка на музичкото. Е, Клара не е кръстана по глумица. Ама любовницата на Бен Квик по тази серията се викаше Клара, да знаете. Е, така. Сега не знам дали татко и Алфред е кръстан по Алфред Хичкок, тъй познатия филмски режисер, не знам. Не навлегвам от това. Ама, да знаете, от и много, много имена у Струмица са кръстани, значи много деца са кръстани по машки и женски глумци от Холивуд, от Франция, от Италия и така натам. А имам слушнано от и Малта горе, изпред 15, има една момичка, што се вика Бидаи. Сте огледали ли филмо Бидаи? Значи Струмица, може да е имало не знам какви катастрофи, умирачки, не знам што, ама Струмица най-много има плачено на филмо Бидаи. Тај беше индийски филм, това Ред Сълзи, Ред Барсоле беше на изграда, да ви кажам право. Нема кој струмичанец не огледа Бидаи. Тук ајд много да не говорам, одаме со следните две песни. Killing Me Softly with His Song со представници од средното училище Димитар Влахов и Those Were the Days со представник од маршал Тито Струмица. Ајде, ајде! Softly with his song, killing me softly with his song.
nothing seemed the way it used to be. In the glass I saw the strange reflection. Was that lonely woman really me? Those were the days, my friend, we thought they'd never end. We'd sing and dance forever and a day. We'd live the life we'd choose. We'd fight and never lose. Those were the days. Oh yes, those were the days. Песна беше от моето време. Какво танго имам играна на тази песна? Да не ви разправя. Значи така, значи филмовто и кино Балкан не отича само на възрастните, значи на нашите майки и татковци, тук и на нас детства, къбееме деца. Например, до тогава играяме керна, мижничка, гоничка, джами, дупка, топка, народна, чилик, мачка и така натама. И после почнаваме да играваме, къде гледаме тези хълбойските филмове, почнаваме да играваме на хълбойци и индианци. Много хубава игра беше тая. А като почнаваме тези югословенските филмове да ги гледаме, като Битката на Неретва, Сутяска, Валтер го брани Сараево, Козара и още някои други такви слични, почнаваме да играваме и на партизане и германци. Сега имаме малко проблем, никой не ще да биде германци, сега партизана да бидат. Сега пораснаваме, па си така германци да бидат. Интересна работа. Е, додек се играваме на партизани и германци, значи фърляме бомби, кубаяги и така натам, нема бомби, нели фърляме камена, па имаше много скапани глави, да ви кажем от това, на правързова. Ствари, удеянето на кино е много хубава работа, ама знае да биде и опасна за здравето. Сега ви кажем няколко примера. Например, ходиш у кино Балкан, у кино Балкан такви не бе седище, како тука, беше рано, разбираш ли? И ако седнеш у пръв ред, а платното беше толкова близко.
Пишо седал пръв ред, филма го гледа я така. И нормално се елува спондилоза, дискус херния, дископатия на ти вратните прашляне. Абе, опасна работа. Човецата я така излева от киин. Не беше тая единствен проблем. Имаше некои, що бе изкривани и налево, и надесно. Е ти седа зад мене. От ай седни зад мене, таков лангидар, разбираш ли? Ай види го филма, ако можеш нещо. И мораш лево, мораш десно, изкривани вратове, що да ви кажа. А аз пострадах от колена. Колената ме боля много. От седище до седище беше толкова тесно, а аз толкова така ми се стърга колената от предното седище и стана ме боля. Я още ме боля, да ви кажа, право. Е, от кого време? Опасно беше и ако ядаш семки у киинто. Скриени семки. Не смееше да се яда семки, ама някой скрия. Разбираш, яда семки и, например, гледаш страшен филм някой. Страшен филм. И някоя страшна сцена излезе, ти ядаш семки, заикнеш и шлюпка от семките право на душников ти застане. Опасна работа. Опасна. А най-много страда, а ти ще гледат карате филмове. От и много сега, как си одат от киинто, у малото да изиграват брусли. Па права нунчаки, с дърва и с синджире. Бе, какви скапани глави е имал, да не ви разправа. И такви ми ти работи. Отваме пон така. Следната песна е «Мама Мия». «Мама Мия» со наста повторно на средното общо училище Яне Сандански. Повторно ке ви се представи и музичкото училище Боро Джони со «Футлус». И трета песна во овој блог од средното општинско училище Димитра Влахов ќе ви се представат со секси. Останете во филм. It's a game we play. Bye bye.
Тоа е да се знае дека наставниците не знаат само да пеат туку и да играат. Добра кореографија беше тоа, а ние одиме понатаму. Еј, почнах литературно да говорам, еј, срам ме. Добро, одиме понтака. Значи, филмо има важна улога и умота што га прателе струмичани. Например, машките на времето уделе за тръст. Утам си купувале фармерки, си донесат фармерките дома и не ги носиле такви сини. Туку зимувале рибачки четки и ги стъргат, за да побелеят, да бидат бледи. И облечат, а доле на новисто облечуваат чизми шпицасти, подковани су на лчина. За как ќе одат корзата и малко накривани нози да личат на Джон Вейн, да штракат по корзата. Това е. А струмичанките почнуват да носат плисирани бойчина и кошули су жабици. Това е все видено от филмското плато. Знаете. Ама не само филмо извършил влияние на струмичане, току и струмичане влизеле у много филмове, да знаете. Например, го знаете сите, кой не го знае Ристо Шишков, Бог да го прости. Има играно у много филмове. Црно семе, Македонска кървава сапа, Истрел, Републиката во пламен и много други. А Ристо Шишков и детството и младостта ги има поминно у нашиот град. Ама Ристо Шишков не е единствено. Се сеќавате ли на Мите Грозданов? Бог да го прости и него. Мите Грозданов, човеци, играше во култниот филм Сутјеска. И ќе ми текне на филмското платно са сами двојцата. Мито Грозданов струмица и најдобриот глумец на свето Ричард Бартон. Он го играше Тито, а Мито Грозданов беше неговиот курир. Каква гордост, човеци, еј, каква гордост. Мито Грозданов и Ричард Бартон. И това не е се. У филмо шо сите много нарадуваше, пред дождот играат двојца струмичане. Сандо Монев, Бог да го просте, и Игор Маджиров, Бог да го просте. И на крајо, сакам да ви кажам, оти струмичанец има учествувано ново филм, шо има добиено Оскар. Знаете ли кој е тај? Рок Цветков. Ристо Цветков од Сушица, де? Ама живее у Любљана, живее у Словенија и е еден од најдобрите каскадери. Тај Рок Цветков беше режисер на специјални ефекти или стан координатор о босанскиот филм «Ничија земја», шо усвои Оскар за филмове од неанглиско јазично подрачје. Е, струмица се е струмица, да не се лажаме. Одаме понтака, Heartbreaker, в исполнение на представници од Маршал Тито, Байла Морена, Димитар Влахов и Independent Woman Никола Карев. Вонка още има магла, седејте. We'll be right back.
to be a heartbreaker when I was being what you want me to be. Suddenly everything I ever wanted has passed me by. My love is
coca, vai coca, che mi sa coca, c'è questa sera dal che cosa li tocca. Io un cuore d'oro, sai, un cuore di santo, per cose poco me la merito tanto. Baby, the night is on fire, siamo fiamme nel cielo, scandalo nel buio. What you say? Questa luna piena. Tell me what you think about me. I bought my own diamonds and I bought my own rings. Only ring is selling when I'm feeling lonely. When it's all over, please get up and leave. Watching, tell me how you feel about this. Try to control me, but you get it dismissed. Got my own condoms and I pay my own bills. Always 50-50 relationship. Shoes on my feet, I'm out of the clothes I'm wearing. I'm out of the rock I'm rocking. Yeah.
what I want if people wanna leave. I will have to sacrifice to get what I get. Ladies in an easy being independent. Question, how do you like this knowledge that I brought? Bring you on the cash that she gave me so front. If you're gonna break, make sure it's no one you flood. Yeah, but no one else will give you what you want. Shoes on my feet, I bought it, the clothes I'm wearing, I bought it, the rock I'm rocking, I bought it cause I depend on me. If I want it, the watch I'm wearing, I bought it, the house I'm living, I bought it, the car I'm driving, I bought it, I depend on me, I depend on me. All the women independent, throw your hands up and bend. All the honeys making money, throw your hands up and bend. All the mamas rocking the lights, throw your hands up and bend. All the ladies are truly filming, throw your hands up and bend. Girl, I didn't know you could get down like that. Charlie, how your angels get down like that. Струмичани и струмичанки, дойдеме до пред самия край. Ама да не съм видал човек да стане. От и края, как я кажем, тхеен, тогава е край. Значи дойдеме до самия край. И аз мислям, от и трябва да ги видите на сцена. Двете женски, що даде все от себе да го организират това. Знаете ли кой са ти? Ана Цунева Тимова и Костадинка Ончева. Еден голем, голем аплауз за овие две дами. Овие две дами дадоа се од себе. Оваа манифестација да изгледа така како што изгледаше и се надевам дека ви се допадна. Ако ви се допадна, ќе почувствувам според силината на вашиот аплауз. Колку? Многу! Браво! Браво, драги мои! Но, чинам дека време е да ги поздравиме и учесниците на оваа манифестација. Големите звезди на големата сцена од Обштинското основно училиште Маршал Тито, Нетка Димовска. Еден аплауз молам! Од Средното обшинско училиште Димитар Влахов, Илија Даов, Маја Глигорова и Лилјана Јакова. Од Средното обшинско училиште Никола Карев, Маргарета Спасов, Милица Поповска, Магдалена Милошева, Олгица Цонева, Александра Митева, Македонка Гуджирова Попова, Ице Беличев и Вера Евтимова. Од Обштинското музичко училиште Боро Джони, Гиговета и Игор Ангелов.
И да ја поздравиме најмногобројната екипа од Средното обшинско училиште Јане Сандански, Небенка Стојанова, Зорица Витанова, Јулијана Глигорова, Катерина Милушева, Билјана Костадинова, Маријана Христова, Драгица Стамболиска, Софија Тошева, Елизабета Витанова, Менча Джорлева, Жаклина Михајлова, Даница Палазова, Сонја Фиданева Цикарска, Снежана Илиевска Поповска и менторот Денис Кирчанов. Еден аплауз молам. И сега е време, драги мои, за награди. Сега е време да се наградуваме и да ги прогласиме најуспешните. Јас го добив ексклузивното право од организаторите да ја доделам и да прогласам учесник кој ќе добие награда за најдобар сценски настав. Тоа е... кој? Ице Беличев! Ице, дојди. А наградата е... наградата е една преградка од мене. Абе, тек ќе ошу Европа пред такви работи. И сега, дали вие мислите дека некој овде заслужува прва награда, втора награда, трета награда? Што мислите? Не. Сите беа добри. На како добри, сите беа многу добри. А одлични беа сите. Еден аплауз за сите учесници на големи уметници на голема сцена. И тука се нашите организаторки кои ќе им враќаат плакети во знак на благодарност за учеството во првата манифестација големи уметници на голема сцена. Сите заслужуваат аплаузи, сите заслужуваат плакети, сите заслужуваат честитки за нивниот настап на оваа манифестација. Јас се надевам дека и до година убаво ќе се дружиме на втората поред манифестација големи уметници на голема сцена и дека ќе биде помасовна, дека ќе биде попосетена, се надевам дека ќе немаме магла до година. И се разбира, повторно ќе биде тоа во рамките на одбележувањето на 11 декември, денот на заштитниците на Струмица, Свети 15 Вериополски, свештено маченици. Еден аплауз за сите, драги мои. Тоа беа професорите, наставниците од струмичките основни и средни училишта. Е сега ТКЕНТ, ма разбираш. ТКЕНТ. Почитувани дами и господа, другарки и другарки, струмичани и струмичанки, мажи и жени, ladies and gentlemen, излезете од филм, излезете и од оваа сала и спомнувајте си за она што вечерва го видовте.